За дочекот на новата 2014-та и за весели празници, имаме одлично стилско решение од нашите пријатели бижутерија Би Пинк. Во тоа ни помогна и нашиот модел Сара Танаска, која што ни приреди одлично шоу, видео, едиторијал во една долна, ексклузивна облека, токму од нашите пријатели. Уживајте во прилогот «Живот со стил препарачува во «Живот со стил».